да разјасниме две-три работи. Ќе почнем од крајот. Почитувана колешка, напоменавте некои суми таму во буџетот на приходната страна. Вие сте по струка економист, така ли, професор? Треба економските законитости да ја движат една економија напред, така како што јас знам од економија. И што е тука спорно, ако платите оделе нагоре? Тоа треба да се фалите со тоа дека 1% или 2 заминале угоре. Знаете колку треба да бидат високи? Дали знаете колкав треба да биде просечниот личен доход за еден граѓанин? Па ако знаете, зашто се фалите со 1%? 1%, зашто се фалите? Значи, немојте од нешто, од ништо да правите нешто. Немојте од ништо нешто. Речете, има благо зголемување, може ќе ви поверувам. Меѓутоа, колку треба да биде, на кое ниво, тоа е друго, да се фалите вие, да се фалите дека има зголемување, големо чудо. Големо чудо. Јас кажав на почетокот, среќен ќе бев ако беше енормно зголемување. Ако имавме сега 500 евра просечна плата, 600 евра, 700 земаше македонскиот граѓанин, немаше да дискутираме. Ќе ќутевме, ќе велеме: „Алал да ви е, види што сте направиле.“ Колку е економија? Ве молам, ве молам. Тоа ќе го направи некоја друга влада, бидете сигурни. Тоа е првата, втората работа. Почитувана колешка, значи, кога го видов вашето име дека е на пратеничката листа на ВМРО-ДПМНЕ, имав една дилема, реков, добро, ние тука сме во исти клупи, а не знам дека колешката толку е политички издигната и толку високо котира во партијата. И со што, реков, е задолжен партијата за да биде, да се најде на пратеничката листа на ВМРО? Ве молам, ама сега не е само скратете. Кога го слушнав овој говор за буџетот, кога го слушнав, се ми стана јасно. Алал да ви. Значи, не знам дали вие сте го напишале или некој ви го напишал. Ајде. Меѓутоа, да фалите, да фалите, да фалите, да фалите, Токи! Ајде, ве молам. Да фалите, да фалите вакви достигнувања во економијата во Битола. За економијата, за што зборуваме, за кои дела зборував? Што фалете овде, лично ве прашувам? Што фалете, кои се тие дела што ги има направено локалната власт за буџетот да биде, извршувањето на буџетот да биде на највисоко ниво? Што? Ве молам, ве молам. Четирите кружни текови? Мостот Чудо? Не реализираните проекти, што, колешки, ај кажете, или браните некоја друга позиција? Браните вашата тендерска позиција, браните позиција на вашите вработени, што браните? О, вака, вака. Зуки, ајде, Не, не, прекинете, прекинете. И третата работа, третата работа. Ако е толку добро, ако е толку добар буџетот, значи, ако е толку добар буџетот, ако е толку остварувањето на буџетот толку добро, тој што го проектира? Или одговорниот во администрацијата, Бончановски, ќе треба да му направиме споменик пред општината. Така? Значи, толку достигнување во, не знам, во економијата, во проектирањето, во трошењето на парите, во сите тие работи, треба човекот споменик да му направиме. Абе, дај прекинете. Прекинете еднаш да фалите. Не се фали нешто што не се фали. А вие, почитувана колешки, ќе добиете збор, затоа што вие бевте најгласна и најповеќе браневте, ама откако добивте некоја позиција, сега ве нема нигде, па сега пак се Ве молам, значи ги вреѓате сите.